Виласо години важи за еден од најхуманите градови во земјата. Во изминатите години се бројува помеѓу топ 5 градовите каде што се собрани најголем број на крвни единици. Затоа што го потикнува крводарувањето во Виле, се разговарам со господинот Миле Маджаров, секретар во општинската организација на Црвениот крст. Господине Маджаров, добро дојдовте во дневникот на Канал 5. Кажете ми како се реализира годишниот план за работа до овој момент? Крводарувањето во Велес има голема традиција. Морам да кажам дека овде ги се вклучени и општините Чашка и Градско. Години наред, како што рековте, Велес заедно со овие општини е во топ 5 во целата наша република. Оваа година само го потврдува тоа. Веќе заклучно со јуни месец, значи со 6 месец е остварен годишниот план за дарување од 1861 крвна единица, а на 31 октомври има реализирани се до 31 октомври 3551 крвна единица, што значи дека годишниот план е остварен со 191%, односно натврлен за 91%. Сигурно дека до крајот на годината тоа двојно ќе биде натврлен. Господине Маджаров, и денешната крводарителска акција која се реализираше во Велес го докажа тоа дека се повеќе млади велешани земаат учество во крводарителските акции. Дали тоа е случај со изминатите 26 чинам годинава кои што се реализира? Да, младите во крводарителството имаат многу голем подем, односно многу големо учество во дарувањето. Традиција е да првото дарување биде во средношколските крводарителски акции, меѓутоа тоа е многу често се случува и на крводарителските акции што ги организираме во градот, значи со повик и апел до градот. Се редовно некаде околу 15% од вкупните собрани крвни единици се од први дарувања, што е навистина еден многу висок процент. Денешната акција исто така денеска е потврда за тоа. Денеска имавме една успешна масовна крводарителска акција во организација на клубот на моторџиите, на мотоклубот Носачи на крстот, поддржана исто така со општина Велес, од општина Велес по повод денот на општината 9 ноември, во која што видовме дека повеќе од половина беа млади луѓе. Ви благодарам за овие информации, за вашето гостување во дневникот на Канал 5. Денешната акција, крводарителска акција што ја реализираше мотоклубот Носачи на крстот, е уште една потврда за хуманоста на велешани. Стотина крвни единици беа собрани и на денешната крводарителска акција.